се случи еден немил настан на еден од подписниците на преписките. Уништено му е возилото. Случајот е пријавен во МВР. За сега сторителот е непознат. Меѓутоа се надевам дека МВР работи на случајот и постои можност да истиот да се откри. Да, станарите веќе будно ја следат ситуацијата на терен. Дури се организираме во 24 часа на дежурство, ги мониторираме коливе, да не се случи уште еден таков настан, односно да можеме ние самите побрзо да го најдеме сторителот. Меѓутоа, ситуацијата во која што живеат станарите е многу непријатна во вакви затегнати услови.